Ова сценарио е зарез небитување на македонскиот народ, а ако не сме заедно, ќе не нема, ќе нема ни Македонија, ќе крстат како што сакаат, ќе пеат химни, ќе менуваат знамиња, рече во своето обраќање еден од организаторите на Граѓанската иницијатива за заедничка Македонија, Борис Дамовски. На протестот пред Канцеларијата на Европската унија во Скопје, порача: осудуваме насилство, но истовремено осудуваме и кршење на законот и уставот. Осудуваме насилство, но истовремено осудуваме и пеење на туги химни во македонското собрание. Осудуваме насилство, но осудуваме и провокации и обиди за разгневување на народот. Осудуваме насилство, ама осудуваме и пеење туги химни во нашиот парламент. Осудуваме насилство, осудуваме и пиштоли вперени во цивили. Осудуваме насилство, но осудуваме и обиди да се сокрие обидот за државен удар под изговор на тоа насилство. Осудуваме насилство, меѓутоа не може да се осудуваме себе си, бидејќи ја сакаме Република Македонија и бидејќи нашата мисла е чиста. Нема да се измори македонскиот народ, затоа што живот свој е македонскиот народ. Секој ден ќе бидеме присутни во јавноста, се додека оние кои народот ги избрал не се свестат и не седнат на преговарачка маса да најдат излесно решение од овој ќорсокак. Ако чекаат народот да го најде решението, тоа не води никаде. Видовме вчера во тие немили настани. Тоа е задност и никогаш да не се повтори. Во собранието се случуваат чудни работи. Се собравме тука, пред ЕУ, чиј еден амбасадор три пати го посетуваше и го храбруваше. Во собранието, за да извршат државен преврат. Тоа вчера беше државен преврат. Мирните протести успеа да ги извалкаат со провокации, со намерни потези кои резултираа со насилство. Насилството никогаш не била наша намера, ни цел, и ние мораме да го осудиме. Сите овие настани се завесани с која лесно гледаат вистинските македонци, кој не гледа утре нема да биде македонец и ќе се разбуди како северно жител, граѓанин на нечија територија. Мора да знаат дека нема да се откажеме од нашите барања. Тие се нови избори, легитимитетот е на народот и тој ќе решава. Нема повеќе туги химни во нашата земја и да живее Македонија, порача Дамовски.